Мислам дека лабаво можеме у затвор да завршиме тука кај што сме. Ми се повеќе коцбаре. Што е ова, бе? Луто! Look, welcome to Switzerland. Кај си бе, брато, бе, да му ебам мајката, бе, да му ебам. Че ме сликаш? Кажи здраво за влог. А, море, снимаш? Здраво. Здраво. Ја не само што сум среќен, и гледачите се пресреќни. Да. Да, се вратив на YouTube. Иначе, ова се децата од последната клупа во средно без факултет. Е, така. Ете така, еве ги. Еве ги како живеат, да видите. Па не ни е лошо, реално да ти кажам. Живуркаме. Живуркаме, помалце. Меко кревко. На колца и го влече. Да видиме како ќе поминиме на пасошка контрола горе, затоа што имам платено и куфер, а ранецов ми е поголем од куферов. God damn! Момци и девојки, успешно поминавме пасошка контрола, така што сега се упатуваме кон гејтот и се надеваме дека Велич, Стефан Величков, кој што е OG на мојот канал, кој ме има гледано одамна, знае кој е Велич. Огромен поздрав до Велич. Се надевам дека нема да киснам 3 сати на аеродром. Ќе видиме што и како понатаму. Јоу, само што пристигнав, фатив интернет, аеродромов е прекрасен. Многу брзо се снајдов и со куфери, прв излегов, поминав многу лесно. Се слушнав со Велич. Муабетот е дека он доаѓа се уште навака, што значи дека јас треба да го чекам и да мрзнам надвор. Лу. Кого гледам? Кого гледам? Влогмас part 22. Еј, нема. Сакупила се стара екипица, ајде. Иначе, Велич го чекав да дојди, значи авионов комотно можеше едно кругче лабаво да направиме, разбираш. Нема, бродот многу каснеше, брат, морав со брод да доаѓам. Абе, иде, стварно ти ме возиш толку време. Ево бродот. Еј, мора да јадам негде, знаеш од кога немам јадено, од вчера. Е, не сум го сејвнал бродов, пратив снап. Иначе многу. А? Ламбово го нагази да тие. Многу ми се јади. Немам јадено од вчера. Копирајт. Копирајт. Чекај малце. Зошто комбево пред нас? 200. Вози бавно од 200. Комбево, другар, ќе се преврти комбево. Да, сега правевме муабет, колку е уствари се, гледај, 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 гледај. Колку е уствари се рамно. Писта онака со треви, со чуда. О! Ало, motherfucker. Е, стигнавте ли таму? Да. Стигнавте ли у хотелот? У хотелот дали стигнавме? Брат, ја пред 10 минути го земав него, бе. Ние сме са у Австралија. А, Австралија? Или Австрија. Увек ги мешам тие две, сад не знам ни кај да возам, брат. Браво, добро. Ајмо, искачај. Ајде, джипери. Се омеси. А напред, брат. Леле, Величко, кафе креветов му се овде, да си се бубниме двајца. Дури кондом ти оставиле у креветот, што не е тијако. Што ми оставиле? Кондом. Не е кондом, не. Мора е кексе. Чекај да видиме еден мал ревју. Јоу! Абе, многу е фино овде, бе. Фино е скроз. Брат, брат. Где сте, бре? Не можам, тремо имам пред камери, брат. Кај си бе, Тино? Правиме студио, оди да јадеме. Прво запознавање ни, еј. Да, замисли. Поштовање. Поштовање, брат. Поштовање, ова морав да го документирам. Да, ако бе, брат. Џипери, одиме да јадиме, џипери. Ајде. Спам сите во коментари, сам Македонија. Абе, преска ми вика дека нешто, демек, како те сликале таму на радарот, те праќале на психолог. Да, да. Да. На каков психолог? На психијатар. На психијатар. И психијатарот го плаќаш 350 франака од сат и он те намерно дупчи, брат, те прави будала за да одиш уште кај него, иако си ти нормален. А он ти вика не си нормален. Зашто на психијатар, бе, брат? Дека сум возел побрзо да одам на психијатар. Ај, последни маневри. На две пути. Последни маневри. Ој, на граница вика, што ме снимаш, ја гледа камера. Вика, што ме снимаш, полицаецот. Вика, направи ли, вика, скен, вика, за Европска Унија, нели знаеш ова ново во срање. Вика, те нема у систем. Викам, јеби га, викам, Македонија слабо работа, вика, со системи. Тако? Јел тако? Јел тако? Thank you. Тако мене зову. Не дека најефтино, ама најубаво е, брат. Македонско, брат. Или фрижидерот и толку. Момци и девојки, одиме да посетиме некое фамозно студио. Фамозното студио на Тино. Значи, гледај сега. Мора да ѕвониме по вративе, пошто клуч не. Еве го. Само ми се повеќе, кој збори. Е, ова ти е класично тормозење. Реци го. Да. А, што пишува, што пишува, ВИП? Оу. Малце хаос, брат. Може фудбал ќе да играме малце. Сега малце у хаос студиово. Види го што редел горе. Студиово мора да се скопи ново. Абе, имаш ист мајк ко мојот имаш. А? Ист мајк ко мојот имаш. Имав уште еден, брат. Ми падна, брат, со звучник, овде види го од кости, брат. Ќе земам нови, брат, понатака, ама сега ова ми е битно. А овие какви се звучници? Ямахи се, Ямаха, да. е. Па јас сакав овие да ги земам, брат, и завршив на Адамс 7. Не, добри се многу. Ти си луда, јас сум луда, остави ги, нека се чудат. Ние сме 100, они се нула, личната, она ја чува. А после мене знам нема да сака френдзон, нема да сака ниту ја, уно конто, уно конто. Кога сме во предигра, врати ја не дигам, зона комфорт, зона комфорт. Морнинген. Абе, извини, ако после еден ден и оно почна морнинген. Добро утро, луѓе. Вчера мислам дека го преспав цел ден, зашто немав спиено два дена. Колку беше? 3 сат, 4 сат, не знам, кога легнав да спијам, да одмарам. Се разбудив во 3 сабајле, и кога видов дека е 3 сабајле, пак си легнав. Денес треба да снимаме на аеродромот, има многу јаки кадри таму и музеј. Сега само што се чув јас со Тино, значи треба да се истуширам, треба да се спремам, да сетирам опрема за снимање, гимбалот да го склопам, пошто ми беше расклопен за да можам да патувам. И со душа чекам да јадам, пошто неам јадено, многу ми се јади. By the way, денес времето е никакво. Времето е очајно. Кажи здраво за влог. Здраво. Здраво. Bruder, was ich habe dir gesagt? Mach Vlog. Vlog, vlog. Vlog. Welcome to Switzerland. Hello, brother. Hello, bro. Тино, кај си бе, Ќе си газиме, брат. Еве, шо правиш ти, добар ми си? Е, одлично, те чекам да јадиме, брат, пошто цел ден немам јадено. Знам, брат, ај шо немаш јадено, него многу спиеш, брат. Фала, брат. Иначе, вчера си направил филмови, нешто пошто легнав да спијам, ја и не можел да ме добие. Па, си само што завршив од работа и викам, че да дојдам да видам кај е човеков, ме Да не нема интернет, нешто, да не се изгуби. Да, бе, па не знам од кај да знам, мора да Иначе имаме уште еден, пошто фичеринг ти е спотов што го снимаме, така, фичеринг песна. Он е Германец, така? Да. Say hello to the vlog, bro. Hello, brother. Welcome to Switzerland. Сега ќе идеме нешто да хаснеме, брат, што би рекле, да се хаса, Да, да се хаса. Јаде нешто добро. Денес ќе снимаме со коли, ќе видиме, да направиме некој филм сега, поише да е спотов филм, него сега доаѓа другарче од Цирих со Брабус. Поздрав до сите што го гледаат влогов. Го немате гледано спотот, ама во наредни влогови сигурно ќе има некаков Абе, ќе си газиме. А овие други, бе, брат, рапери су како тоалетна хартија. Вау, вау, spitting facts, spitting facts овдека на сред влог, сред влог. Дојдовме тука да јадеме, има на англиски, е па ништо Тино ќе ми преведува на Македонски. Гледај, брат, кажи, да ги видат малце цениве, брат. По Македонија кажи што може да се јаде, брат, за тие цени. Ова ти е 20 евра, брат, еден хамбургер, брат. 1200 денари, еден хамбургер. Добро, али со стандардите овдека, брат, нормални цени се тие. Долу, на пример, долу можеш да јадеш колку сакаш. Да, долу цела кафана ја купувам за тие пари, ме разбираш. 2000, 3000 денари ќе пиеш и ќе јадеш. Дечки, ми стигна бургерот. Мене ми изгледа многу вкусно, многу јако. Така да, let's хас. Поздрав за влог. Поздрав. Одиме, се дешава снимањето сега. Калифорнија. Луѓе, ние само што стигнавме на местово, тука кај што треба да се чекаме. И ја уствари не ни сконтав дека колава е паркирано што треба биде за спотов, али ова мора да го видите. Што е ова, бе? Тино, што е ова, бе, Тино? Брат, масакар. А? Масакар, ја ова брат. Не знам како се вика, брат. Што модел е ова? Ај. Абе, V8 битурбо. Ова корне асфалт. What the fuck, bro? Брат, колку коња е ова? Колико има снаги? 700, брат. 700 коња е. Изгледа, изгледа, брат, изгледа се. Ау. Ау. Кој е ова модел? S63. Брате, ово никад не сум видел у Македонија. Да ико вози. What the fuck? Ја ќе да свршим. Пази. Пази. Диско. Кај си, бе, Тино? Еве, брат, шо има? Дојде да им кажеме, се пошто немав ја втора камера за да ставам behind the scenes, ама веројатно ќе има некои клипчина овдека од behind the scenes од самиот спот. Кажи ми, како си задоволен од денешниот ден? Многу, брат, предзадоволен, брат. Малце го фативме на апла за иди сонце. Да, бе, да, ама добро, искочи топ, реално топ. Од кадриве денес што ги имавме, искочи стварно топ. Прејако. Иначе, кажи, кај сме сега? Макдоналдс, брат. Се Пошто го немаме у Македонија, овдека дојдовме да јадеме. Да, го нема во Македонија Макдоналдс и многу сакав да јадам во Макдоналдс и многу го обожавам Макдоналдс, него му скиснало од Макдоналдс, курчило. Па, брат, овдека више секојдневие. Се на се поминавме многу добро. Јас си поминав доста интересно. Тино го боли курот, јас што ќе правам после, колку имам за едитирање, ама Ја ќе помагам, брат, ојде. Ти ќе помагаш? Да. Оу, немој. Реално да збориме, сите да го букирате Лорд што сакаат да прават видео, сите артисти што планираат нешто да направат у животов, нека го букираат Лорд. Пошто ем што е професионален, Леле, ман. јас сум најискрен, брат, еве сега острено, брат, жими се. Не, знам дека не јаде гомна, не лиже муда. Јас сум многу искрен и кажувам најискрено, значи, ем што е професионален, ем ќе направи како што треба, ем ќе ти пројде времето со него топ, значи не она. Да, бе, искрено, нема тензија, така? Нема тензија, лабаво, бе, брат, лабаво и знаеш да направиш како што треба, брат. Ајде унутра, брате, да јадеме Макдоналдс. Ја викам дека имаат најболе помфрит дефинитивно и тука Тино ми се убацува. Дека 30.000 помфрити лупале во една фритеза. Што е битно, брат, многу боле изгледаат него нашиве. Има соса, брат. А? Им гази. Што е ова? Барбекю. Барбекю. Не бе барбекю. Кај е мојот сос? Верви, брат. Кој е мојот сос овде? Бруда. А, види, научив бруда. Бруда. Good morning на сите. Значи, не успеав вчера да го одјавам влогов како што треба, пошто паднав кома, одма заспав. By the way, денес е предпоследен ден во Свицерланд. Утре сабајле треба да си идам, и тоа доста рано треба да си идам. Летот ми е у 9, ја треба у 7:30 барем да бидам таму. Во 5 треба да тргнам од тука, немам ни појма кој би ме зел од тука. Ништо не знам, ништо, ништо, ништо. Кој би ме однесол, ништо не знам. Се слушнавме сега со Тино, треба да снимаме на тој аеродромот и во тој музеот. Ништо не знаеме за сигурно, се нема чуено со човеков, значи идеме на слепо. Се десија ствари да треба другари негови да идат на работа, да нема кој да не земе. земе и тана, и тана, и тана, и тана. Така што, моментално, чекам да дојде некој другар од Тино и да идеме да го собереме Тино и да идеме натака. Е, сеа, што и како понатаму во денов ќе се дешава, не знам, така да останете со нас во влогот. У меѓувреме оставете лајк, оставете сабскрајб и пишете некаков коментар. By the way, Лорд е назад на сценава. Верувале или не, сам не можам да си поверувам. Така да, ајде на брзина да спакуваме сѐ што имаме, пошто малку ми е хаос во просторијава. Ранецов исто треба да го спакувам. Останете со нас. Џипери. Џипери. Добро утро. Добро утро. Кај идеме? Ајде, Џипери, да скокаме заедно. Идеме, бре, да снимаме другиот дел од спотот. Ќе видите. Ништо не објаснувам. Ќе видите, останете со нас. Стигнавме таму кај што треба да стигнеме за авионите. Чекаме да видиме. Да. Имаме тука и MMA фајтер. Мазгирам. Чекаме, еве, да влеземе ваму кај што треба да снимаме од тој музејот и аеродромот и авиони и чуда и ствари и све. Какви се овие организации од твоја страна? Не знам, брат, пичко матер. Кај се најдуваме, моля? Мора во организација сѐ беше добра, брат. Него проблемов е ради човекчева, брат, старо што го нема, брат. Се вртиме по некои билдинзи овде сред аеродромот, натре бараме пристап, аксес. Мислам дека лабаво можеме у затвор да завршиме тука кај што сме. Немој да се смееш, види го се смее. Баравме аксес да влеземе внатре, а никој тука не ти дава аксес да влезеш. Човеков што му кажал на Тино дека можеме да снимаме внатре, го нема нигде на мапа, не постои човеков. Стоиме така пред музејов, чекаме некој. Човеков постои, брат, он работи тука, ама проблемот е што не може таму да се влезе кај што ние сакаме да влеземе. И сега што правиме? Стоиме као грешни џаоли овде. Или ќе го најдеме, брат, или друга локација, тоа е. Ја замрзнав, немам Исто. крв во раце, поише, не знам дали се гледа. Ние стигнавме во студио, а еве го Тино. Тино, кажи здраво. Здраво. На Тино не му се живее, Тино е даун. Тино! Тино! Чекаме да се одмори некои 15-тина, 20-тина минути, после ќе снимаме нешто тука на скали надвор. Let's go, brother, come. Keep gas, brother, keep. Keep, brother, come. Keep, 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 come, come. Yeah, man. Come, brother, keep, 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 keep. Ah, let's go, brother, come, come. Yeah! Let's go. Yeah. Yeah! Okay, go. Go. Keep gas, brother, come. Heb deine Hand nicht, sonst kriegst du Schellen. Hier kommt der Vater der Straße. Da hinten stehen zwei Typen, die noch warten auf Ware. Ruf wie ein abgefuckter, oh, was ein Motherfucker. Und du besser, tu mir mal nicht auf Baba. Keine Märchen, keine Kopie, alles eins zu eins, wie ich dir sag, ich bin ein OG. Џабе стилот за да пливаш, тука проколна да тониш, ко да играме за тека, ко за Лига шампиони. А стилот ми е тапан, не е тешко, па се пробив, чале секогаш ми трубеше, сине џабе се бориш, гледаш, за грев се сите, кој без образ, кој без лице, Лорд одамна е мртов, значи Димко уште жив е, ти со никој, јас со сите, ништо курч. Филе, не е дис трак, само биф е, не се сомневајте, фине, немој, немој мене, сине, не сум соло, мојов тим е, сите гризе ко хиени, не знаеш кој е тука лидер, опасно рапов ни кине, добро знаат гине, знаат напишан на листе, ги да персирам мистер. Добри, ударам јако, ти А фристајл? Знаеш дека, брате, иде хардкор, немам време, знаеш кој е сега тука татко, рапериве мочам како сакам, ајде, братко. Пали, пошто Тино вози Ферари, а ви сте многу мали, не вози Ферари, него пали е, знаеш, гуме ги пали, а ваша пичка е многу мала уствари. Види колку ствари напишани на ствари на листови, немам време, знаеш, списнати со свите луѓе пишани, зло запишани смо на овој рап, ако треба ту ја е мој брат и брат до брат. We finished the escalation. We finished the escalation. По тоа што требаше да се направи, на пример, а искочи нешто друго, мислам, брат, задоволен сум, многу добро е, брат, што да кажам. Веруваш ли у тоа што ќе Да, едитирам бе, јас? Да, брат, еј, А? у тебе верувам, брат, 100%. Ман. Брат, најјак си. Bruder, ey, also beste Kameramann, ich schwör's dir, ich liebe ihn, er ist richtig stabiler Junge. I love you, mein Bruder. Bro. Ich liebe dich, mein Bruder. Greetings to Macedonia. In summer we will come and make party there. Fick dich, du Hurensohn. Не знам што значи тоа, така да не се верувајте ако не ставам бип. Брат, сега чекаме цуг, брат, кажано на германски, брат. Какво? Возче, брат, сега ќе видиш. Цуг. Да, бе, цуг, Ау, така се. Има да се возиме со цуг. Сега со ево го, брат, стига возов. Таму Иначе Тино многу јако ме заеба. Утре сабајле требаше да си одам сам да менувам четири станици. Да, ама затоа ќе го вози Чика Нешо, брат. Поздрав до Чика Beste Kameramann, baby. This is best MMA fighter here. I love you, baby. Die haben kein Ticket, wir fahren jetzt schwarz. Сега најдовме, пошто се возевме со некој такси, таксистов се погоди да е од Белград, од Белград. Утре тој таксист ќе ме вози мене. Beste Kameramann. Beste Kameramann. I love you, brother. Он педер. Како си, педере? Und? Добре, ти си педер. Haben Sie gute Arbeit heute, oder? Ja, Bruder, video drehen. Иначе, го држи ова цел ден, брат. Не знам како да ти објаснам. Thank you, bro, for Зуми, taking gdje se me. Немој да забораваш, брат, ја го држев цел. Gdje se kla, Bruder? Не, брат. Alles klar, Bruder. Wir haben einchecken. Fünf Sterne Hotel. Luxus, Bruder. Idemo? А, де идемо веќе? Идемо, брате. Идемо у хотел. Hotel, okay. Идемо у Дубај. Let's go. Може да зони филмен, бро. Шопинг. Ja, man, Füße putzen, ja. Џипери, чекај само да ја затворам вратава. Замисли ја да сум јутубер, бе, друже. И замислете сега, гледајте сега вака. Сега гледај, прати го моментов. Знам пошто пичињава многу ме сакаат и ова, мислам, окей е тоа, на страна. На страна е. Види сега, значи вака, замисли, јас со Лорд сега идам у кога, јуни или јули. Не, не, ти обавезно, дефинитивно Не, идеш. Тоа идам сигурно, али ќе видите каков giveaway ќе следи у Македонија. И јас ова не го реков. Не, брат, озбилно, знаеш што, може тоа да поклониме кола. Каква кола да поклони? Јас сакам Џипи многу да се врати на сцена, значи, видете вака сега. Пошто џипериве, ко биле џипери, ме сфаќате? Они не беа џипери, брат. Од ко беше џиперов на Џипи, што му беше џипериве што не знаеа дека е Џипи, и тогаш му се јавија на Џипи, му викаат: "Кај е Џипи, брат?" А уствари Џипи е на роден ден. Брат, имаме хит, дали си свесен, брат? Дали си свесен дека се снима позади камера и сега го кажувам ова у камери, брат? Имаме хит, бе. Слушајте вака, џиперчиња, сега да ви кажам една случка, што ми се дешаваше у школа, брат, кога бев, еве, брат, чврга ми мала. Не знам дали знаете чврги, брат, ние маавме ко бевме деца, брат, ама више не сме, брат. Брат, мавам, ама не јако, мислам. Не знам да ја мавам, брат. Имаше еден другар, брат, знаеш, кога пукаше, брат, глава ја. Не, ма, остај, ма. Имаше една професорка кај нас, Јасмина се викаше, поздрав ако го гледа влогов, по информатика беше од Куманово техничка, се нека слушаш. Ме боли кура. Не знам дали го има продаено тоа Цитроенчето C4 Пикасо што и беше црвено надвор, пошто и го ставив на реклама 5. Сега да знаеш, Јасмина, дека ја ти го ставив на реклама 5. Тоа Цитроенчето. Само да си знаеш дека ја ти го ставив и дека ти го ставив за 300 евра и тоа затоа ти ѕвонеа луѓето на час. Да им раскажам, пошто знам дека многу ќе ме сакаат, брат, после видео и ќе мора да ме бараат луѓево, брат, не да ме, ме сфаќаш. Пошто јас не дадов ни 1% за влогов, брат. А ќе дадам, верувајте, сега лето, пошто лето идам, 100%. Мора да влогаш. Брат, 100%. И више се опуштив, еве, пред камерава, брат, си газам. Али ќе направиме многу јак контент. Мора да почнеш да влогаш ти. Не, бе, брат, остај, ама не ми, не, неам, не, уште не, неам, брат, имам многу случки, брат. Само не знам што да им кажам, брат, на луѓето, што знам. Ништо, само треба да го правиш entertaining, да е нешто. Момци и девојки, сега е толку сат. И вечерва ја жртвувам, не спијам, ги испратив сите. Се држам буден, не легнувам да спијам, затоа што нема да станам за на аеродром сабајле. Се познавам себе си, многу лошо станувам на сабајле. Во 6 сат треба да идам со таксист еден од Белград до аеродром. Се договоривме, иначе таксито ќе биде 150 евра до аеродром, ќе биде лудило. Подобро да го фатам и да останам буден, отколку да се успијам и да ми треба авионска карта од 500 евра. И не знам што да правам, седам како глуп некој, булјам од таван. Вртам TikTok, вртам Instagram, свашта нешто правам, само за да не заспијам. А плюс имам и да се спакувам. Немам ништо спакувано, куферот ми изгледа срање, цела опрема е по соба плюс. Со душа чекам само да се качам во авион и да спијам во авион. Ја не можам да издржам. Пошто е мал аеродромов, сите гејтови од А1 до Б8 се сите на исто место, не знаете колкава редица има овдека за чекање, god damn. Момци и девојки, само што пристигнавме на аеродромов, како да патувам од Ню Йорк се чувствувам. Толку врска да се немало ова стокава да не знае да излези. гужви да се прат. Лето каснеше 50 минути зашо не знаеа да седна на седишта. Многу ретардиран народ. Значи, јас сум страшно изреволтиран колку сме глупи ко нација. Мораше да го завршам влогов, а не може да оставам да нема аутро. Така да, ladies and gentlemen, момци и девојки, фала ви што гледавте влогов. Доколку ви се допадна, ставете лајк, ставете сабскрајб, пишете некој коментар долу и очекувајте наредно видео, нов влог, каде што снимаме уште еден спот на еден македонски артист. И до тогаш, бидете поздравени и чувајте се.